Добро утро, почитувани гледачи. Добре ни дојдовте и во денешното ново издание на емисијата Фактор здравје. Го посветуваме на жените, на женското здравје и темата која што секоја жена треба да си го посвети вниманието комплетно за себе и да ги препознае навреме симптомите и оние состојби кои што бараат можеби лекарски преглед и лекарска помош. Недела на женско здравје ја одбележуваме во текот на целата оваа работна недела и токму затоа и поводот за денешното гостување е дел од темите и сесиите кои што ќе се обработуваат во следните 2 дена. Зборуваме за уринарната инконтиненција, нешто за кое што жените малку потешко или пак се срамат или пак го постиснуваат проблемот и не сакаат јавно да проговорат или да зборуваат, а единствениот прв чекор со сето она што ни се нуди како современ третман и како современа дијагностика е жената да го посети својот гинеколог и отворено да зборува за оваа состојба. На тема уринарна инконтиненција утрово разговараме со професор доктор Ирена Алексиевска-Папестиев, специјалист гинеколог, акушер, директор на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Добро утро, доктор Ирена, и добре ни дојдовте во Фактор Добро утро. здравје. Добро најдови, благодарам на поканата. Да. Рековме поводот е само дел од она што за кое што постојано можеби треба да зборуваме, зашто е важно жената да внимава на своето здравје и да се грижи за себе. Видете, секогаш ние секи кажат можеби затоа што сум јас жена, меѓутоа јас секогаш викам здрава жена, здраво семејство, здрава заедница и здраво општество. Неделата на женско здравје е токму и на тоа посветена и убаво вие кажавте во најавата, она што секоја жена треба да си посвети внимание не е само во овој календарски период кога е неделата на женско здравје, него оваа недела е посветена само за подигање на свеста на важноста за здравјето на жената, здравјето на столбот, како што кажав, за важноста за превентивните програми, на времената дијагностика и современиот третман, односно на вистина во денешно време со достигнувањата да се користат сите оние превентивни дијагностички методи со цел да се продолжи животниот век, квалитетот да биде подобар на самиот живот и на тој начин едноставно да се грижи и да имаме посоодветен и поквалитетен живот. Така. Цела недела покриена со бројни активности и дел од тие активности се и медиумските гостувања нели на вас лекарите. Колку се важни ваквите кампањи, ваквите иницијативи за да се подигне свесноста кај жената дека малку повеќе треба да се грижи за себе? Па да, всушност тоа е и целта на неделата на женско здравје, преку организирање на медиумски настапи, кампањи, да се информираат пациентите за сите можности кои што се нудат. Ние од Фелата секогаш организираме во принцип некои стручни симпозиуми, конгреси, за да ги споделиме на најновите достигнувања кои што се случиле и на тој начин да пружиме подобра здравствена нега. Во принцип се нудат бесплатни скрининг програми со цел да дознаат пациентите, да ги повикаме полесно да дојдат, и овие медиумски настапи, како и други трибини организирање се исклучително важни за да се подигне свеста, односно да биде подобро информирана јавноста. Оваа недела на вистина сме полни со активности, поканети сме на многу предавања, на гостувања во медиумите, така да мислам дека на вистина ја покриваме онака како што треба неделата на женско здравје и дека на некој начин ќе допреме до самата јавност и на тој начин ќе ја подигнеме свеста за важноста на здравјето на жената. Во континуитет и како по традиција во организација на Македонската асоциација на гинеколози и обстетричари, и верувам дека и понатаму ќе продолжи, бидејќи од секоја година во година веројатно и произлегуваат и нови искуства и нови идеи. Така е, од утре почнува, утре отварањето на неделата на женско здравје, одбележано од страна на МАГО, кое што и ќе биде започната со отварање, со една убава сесија. Најголемите предавања се и најважните во сабота, така да 2 дена ќе ги споделиме оние новитети, како што кажав, јас ќе ги размениме, има доста посетеност од нашите колеги и на тој начин ние од стручната фила ќе ги споделиме нашите искуства, а од друга страна преку овие трибини, во понеделник, например, имаме предавање, еве јас во Охрид сум конкретно за ХПВ-то, други трибини кои што се организираат, гостувањата на медиумите, со цел да се стигне и да се подигне свеста кај самите жени. Една од темите е уринарната инконтиненција, која што е вашиот дел и за која што денеска ќе зборуваме во Фактор здравје. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас до самиот крај. Повелете, јавите се, поставете прашање за да го добиете советот и препораката за проблемот кој што го имате.
Со професор доктор Ирина Алексиевска-Пепестиев, специјалист гинеколог акушер, директор на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, разговараме за уринарна инконтиненција. Доктор Ирина, присутна и кај двата пола, но доминантно поприсутна кај женската популација и затоа и можеби и повеќе се споменува, иако жените дали помалку зборуваат отворено, се срамат, ја кријат состојбата и не се охрабруваат да побараат помош. Барем Па убаво кажавте, значи уринарната инконтиненција или неволното истекување на мокрачата, кога едноставно жената не може да ја исконтролира до моментот до кога треба да ја обави оваа своја физиолошка потреба, е почесто застапена кај жената, односно според литературата некаде од 25 до 35% од жените, што значи една од 3 жени во животот ќе има проблем со неволно истекување на мокрача, за разлика кај машката популација, покасно се е еден од 5 мажи кои што во проблемот ќе имаат со инконтиненција во стекот на својот живот, како проблем ќе се јави кај мажите. Почесто е кај жените, да. Вие рековте дека се срамат жените, меѓутоа јас она што можам да го кажам од своето клиничко искуство, ако кога бев специјализант некаде 2006-2007 година, амбулантата за уринарна инконтиненција беше полупразна, да кажам, веќе мора да напоменам дека денес навистина е полна таа амбуланта и дека полека жените стануваат свесни за овој проблем кој што носи и физички и психички социјални, јас ќе кажам, проблеми кај самата жена, ја прави да се изолира затоа што едноставно тоа истекување доведува до непријатен мирис кој што они го шират и едноставно они се фиксирани дека мора да бидат блиску до тоалетот за да може да ја обава таа своја физиолошка потреба, што на некој начин ги изолира, да кажам, и социјално, и дознавајќи ги сите овие работи, дека оваа состојба која што има решение, постојано веќе доаѓаат на нашата клиника и ја бараат третман, односно решение за овој свој проблем. Така да постепено ќе кажам дека свеста кај жените дека ова е проблем што се решава, станува присутен, меѓутоа се уште табу тема, се уште има многу голема група на луѓе кои што за жал мислат дека тоа така треба да биде и остануваат дома без да побараат решение за овој проблем. Дека е нормален дел од старењето, дека е нормална состојба со која што треба да најдат начин како да се справат, а тешко е справувањето. Да, јас секогаш им викам, а зашто носите научари? Зашто со годините е нормално да носите научари, а мислите дека не треба да го решите тој проблем. Значи, точно, возраста, со зголемување на возраста се зголемува инциденцата. Дури во некои делови од литературата пишуваат дека оние штетеничките на старечките домови до 80% имаат уринарна инконтиненција, што значи дека со возраста се зголемува процентот до 50% над 60 годишна возраст, односно после менопаузата, која не стасува естрогенот и тие работи. Меѓутоа, како што кажав, како што секој друг проблем бараме решение, и за ова има и апсолутно ги охрабрувам сите жени да се јават и да се прават, затоа што навистина денеска има голем број на решенија за уринарната инконтиненција. И посебно она што веќе се нуди како услуга на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, кое што ќе го споменеме подоцна, секое позитивно искуство лично пренесено на некоја друга жена, претпоставувам дека ги охрабрува да го побараат, да ја побараат помошта. Видете, секогаш најдобро и вака медиумски кога го спомнуваме и го промовираме. Со медиумски се подига свеста, меѓутоа искуството од пациент на пациент кога се пренесува, мислам дека е најголемо. Споделуваат пациентите, обично се наоѓаат групи кои што имаат сличен проблем, кога ќе споделат искуство дека е позитивно, ние знаеме пациентите да се вратат, да кажат како ни дојдовме порано, навистина ни го променивте, многу поквалитетен живот, се ослободивме од многу работи, така да проблем кој што навистина влијае на квалитетот на живот и после решавање на истиот пациентите се со голема сатисфакција. Така, како причини кои што доведуваат до уринарна инконтиненција и фактори на ризик, кои би ги споменале? Па, уринарната инконтиненција во принцип се дели на два дела, на стрес инконтиненција и на ургентна инконтиненција. Стрес инконтиненција е онаа која што е предизвикана од зголемен напор заради недобра подлога на уретрата, значи кога ќе имаме зголемен интраабдоминален притисок, при кашлање, при кивање, при дигање на товар, при некои хронични заболувања кои што го зголемуваат тој интраабдоминален притисок, како што се хроничен обструктивна белодробна болест, астма, значи почесто кашлање кога има, или кога има обстипација затоа што мора да напнат пациентките при обавување на таа физиолошка појава, доаѓа до бегање
Сега, тука породувањето и инструменталното завршување по вагинален пат, значи доколку се употребувало вакуум или форцепс, може да настане делумна травма и таа потпора под уретрата да биде уништена и на тој начин и кај помлади пациентки, што и тоа е сега случај, знае некогаш да се јават и пациентки од третата деценија, четвртата деценија после породување со овај проблем, и тоа се зема како ризик фактор. За разлика од она ургентна инконтиненција, кај која што всушност пациентката не може да стигне до тоалет, она при кашлање, кивање, при зголемување, при дигање на тежок напор, нема неволно истекување. Меѓутоа, при самата помисла, кога слуша вода кај што тече, кога мие раце на ладни плочки, кога има хиперсензитивност, зборуваме, односно зголемена чувствителност на самата бешика, едноставно не може да стигне до тоалет и таа е таа ургентна инконтиненција која што се јавува кај повозрасни пациентки заради недостаток на естрогени. На тој начин тоа еластично ткиво на бешиката кое што обично се шири, тоа е орган кој што се шири кога се полни со урина, потоа се празни, се контрахира кога ја правиме ние микцијата, односно уринирањето. Со возраста, со намалување на естрогените, тие еластични влакна некогаш се заменуваат со фиброзни, едноставно капацитетот е помал, слузницата е друга, нервите се поблиску и имаме хиперсензитивност со неможност на пациентката да стигне до тоалет и едноставно пушта пред да стигне до самиот тоалет. Така да тоа е најчесто заради возраста, заради недостаток на естрогени и понекогаш ја мешана и од неврогена причина кога имаме употреба на одредени терапија одредена која што се употребува за невролошки и психички заболувања или кога имаме некои крварења мозочни или некои невролошки заболувања кои што учествуваат во процесот на регулирање на самото уринорање. Така, и всушност симптомите се овие кои што нели ги споменавте, зависат од тоа кој тип на инконтиненција е присутен? Да. Во принцип кажав, стрес инконтиненција, кога дигате тешко, кога кивате, кога кашлате, кога се напнувате едноставно, за разлика од другата, кога не може да се стигне, односно ургентната инконтиненција, кога не може да додржите да стигнете до тоалет. Тоа се симптомите кои што се јавуваат и едноставно, затоа ви кажувам, тие се тие кои што ја изолираат пациентката и кои што ја прават социјално понеактивна заради тоа што сакаат секогаш да имаат тоалет блиско до нив. Да. Дали со текот на годините, ако остане непрепознаена или едноставно не се побара лекарска помош, се интензивираат дополнително симптомите? Значи ли некоја поблага симптоматологија на почеток, па ако тогаш побараме помош и нешто да направиме, би било уште полесно и подобро во третманот? Значи, обезитетот не го кажав исто како многу битен ризик фактор. Како и секоја болест, почнува со помала симптоматологија, најдобро да се третира тогаш, затоа што кога не е прогредирана, со помалку инвазивни методи може некогаш да се превенира да не се влоши истата состојба. Така, например, ако дојдат некогаш на почеток, кога не е при секој кашлање, при секој кивање, него, например, кога ќе имаат инфекција само или кога ќе имаат некоја настинка, кога зголемено кашлаат на тој начин, ние може со одредени медикаменти, односно естрогени креми или со вежби на кегелови вежби на карличното дно, да им ги советуваме и на тој начин они да ја зајакнат таа потпора и да може понатаму да не ја влошуваат состојбата. Или кај ургентната инконтиненција ние имаме давање на тренинг, ако се рачуна за ова, па ние например ја учиме како треба да пациентката постепено на некој начин ја тренира бешиката за да го одложува микцирањето и на тој начин да го продолжува интервалот за да не оди постојано. Кај нив често пати имаме и ноќни станувања, до еднаш е нормално кај повозрасна пациентка, ма веќе 2, 3, 4 пати ако имаат станување, што тоа после тоа ги прави да бидат неодморени, нервозни, па на тој начин влијае и на сонот, можам да кажам, во тој случај веќе треба да се оди кон медикаменти или кон другите третмани кои што се за ургентната инконтиненција. А знаете дека не сте пиеле премногу вода пред да легнете или пак сте биле во тоалет пред легнување, а повторно имало потреба да се стане во текот на ноќта. Да, само да ги потсетам гледачите дека слободно може да се јават, да постават прашање за проблемот кој што го имате, за да слушнете и за решенијата, односно преку советите и препораките. Дали го имаме првиот гледач на линија? Добро утро. Добро утро. Добро утро, повелете. Вака, ја имам проблем, како кажа докторката, сасим те истите симптоми ги имам, но ќеска може би 4-5 пати станувам. Та мене проблемот тој што
не е од простатата, ќе имам бактерија. И таа бактерија никако, тоа е влече можеби 15-20 години, никако и со еден бубрек сум и сем правен операција на двата бубрега и сега таа бактерија никако не може да се искорене. И дури на микробиологија секој недела права, на некој пат ни еден антибиотик не делува на таа бактерија. И сега си имам проблеми и само што едам од тоалет, за 5 минути пак не треба да идам од тоалет. Добро, ова се типични симптоми кога имаат чувство за чести уринирање и за веднаш од кога ќе се заврши со едното уринирање дека не е доиспразната бешиката и на тој начин дека имаат повторно чувство дека треба да ова. И тоа е обично многу мала количина, викаат по 2-3 капки. Се јас од пациентките, јас сум гинеколог, меѓутоа истите симптоми се и кај мажите. Тоа е типична слика за цистит, односно за воспаление на самата бешика. Хроничниот цистит знае да биде многу тврдокорен, посебно ако има некоја бактерија. Најчесто се не кажа господинот за која бактерија станува збор, кај жените најчесто е тоа Ешерихија коли. Знае да е таа многу рецидивантна, знае да е тврдокорна, да не може да се искорени. Меѓутоа сепак ова е тема за која што јас ќе го советувам да оди на нефролог, не на уролог, него на нефролог, тоа е интернистичка гранка која што се занимава точно со уринарниот тракт. И верувам дека таму ќе го посоветуваат нефролозите кои испитувања понатаму или кои терапија треба да ја превеземе со цел да се избори со овој хроничен цистит се вика. Акутен е кога се јавува една епизода, кога со терапија се третира истиот, меѓутоа ако тој се повторува или ако има некоја тврдоколна, тоа е веќе хроничен цистит, како што кажа он може да се пренесе и нагоре, да направи проблеми на кај бубрегот, затоа треба да се третира и би го советувала јас гледачот да се јави на нефрологија, затоа што таму се третираат тие хронични цистити. Да, никогаш и често знаат да кажат све имаме направено како испитување, ама можеби некое она што би помогнало во моментот има дополнително кое што да може се направи да се соодветен антибиограм, да се види на кој точно тоа на микробиологија верувам дека е правено, меѓутоа пак ќе се советува све што треба да се направи од страна на интернистот нефролог. Така. Дали имаме и следно јавување? Добро утро, повелете. Во очекување на вашите јавувања, продолжуваме со разговорот. Современи дијагностички процедури во поставување на дијагнозата, кога веќе ќе одлучи жената да побара лекарска помош или кога е вистинско време да се дојде на гинеколог. Убаво вие кажавте, уште при самите први симптоми убаво е пациентката да дојде на гинеколог за да ние може со многу по неинвазивни методи да ја истретираме таа ситуација. И некоја ќе дојде во нашиот кабинет за урогинекологија, уште при самиот разговор од анамнестичките податоци ние на некој начин знаеме дали се работи за ургентна, за стрес инконтиненција или за мешовита. Потоа со многу едноставни, неинвазивни дијагностички методи може да се примети кај пациентката за кој тип. Едноставно ние ќе ја натераме да се накашла пациентката, со што ние вештачки го зголемуваме тој притисок во самиот стомак и гледаме дали кај пациентката ќе дојде до неволно истекување и во лежачка и во стојачка позиција. Понатаму гледаме дали има слабост на сфинктерот на уретрата со помош на едно стапче кое што се става кај пациентката, ја тераме да напне и гледаме дали се работи за мобилна уретра, дали се работи за самиот. Значи тоа се некои дијагностички методи кои што воопшто не се инвазивни и на крај, како најсофистицирана метода, ќе ја напоменам уродинамиката. Тоа е метода каде што ние имаме специјално дизајнирана дијагностичка апаратура, каде што пациентката седнува и на некој начин се имитира целосно самиот процес на микција, односно на уринирање, и ние ги мериме притисоците на самата бешика, на самата цевка, односно уретрата од кај што излегува, и на тој начин, во зависност од читање на тие резултати од уродинамските испитувања кои што се запишуваат, ние дијагностицираме за каков тип на уринарна инконтиненција станува збор. Значи, сите овие методи се на некој начин неинвазивни, лесни за пациентката и затоа ги охрабрувам да дојдат уште при самите први симптоми за да се постави соодветна дијагноза. И што побрзо да се почне со третманот, бидејќи со терапијата, бидејќи има и современи третмани, го решаваат проблемот само да се охрабрат и да дојдат на преглед. Имаме и следно јавување. Добро утро, повелете. Добро утро, ве слушаме. Ја ли сам на програм? Вие сте, да. Повелете, поставите го прашањето, ние одлично ве слушаме. Јас сум на 76 годишна возраст.
Не, кога се накашлам, кога кивам, ја не се намокрам доле. Добро. А осеќам многу потреба за мокрење кога пијам повеќе вода и кога идам у веце, кога да се избришам доле, напалувам нешто така Како топче. спуштена бешика или Да. Добро, а можете ли да стигнете... немам, а по мокрење така некој пат до тоалето не може да стигнам на време. Добро, а ноќно време колку пати станувате? Па ако пијам вода, повеќе пати станам. Ако не пијам многу, еднаш или два пати ќе станам. Добро, еднаш се толерира за ваша возраст, меѓутоа она вие што го кажувате, токму она што викаме ние дека како лицето што паѓа кај пациентки кои што се на поголема возраст, од таа гравитација од недостаток на естроген, така и долу таа потпора знае некогаш да падне, тоа е предниот зид на вагината и обично истиот излегува и на тој начин пациентите викаат кога ќе се бришиме ние напипуваме како топка. Значи тоа е таа цистоцела или кила да кажам на предниот вагинален зид, кој што понекогаш може да биде изразито голем каде што пропаѓа бешиката, се потпира пошто фактички на тоа и тогаш знаат да имаат проблеми. Значи за таа работа знае да се направи пластика предна на вагината и на тој начин да се подигне истата. Нека дојде пациентката во амбуланта број 33 секој ден на нашата клиника, ќе биде прегледана и ќе биде понудено соодветно решение за истата. Така, и најчесто е веројатно таа возраст од кај 70-тите до или може пак кај нема. помлади, после менопауза веќе знае да се јави, тоа е таа цистоцела ние викаме или паѓање на предниот зид на вагината и на тој начин се јавува, они го напипуваат, а третманот е со предна пластика на вагина. Така. Се решава проблемот и не е ништо страшно и не е ништо сериозно. Так. Да. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Ало? Да, ве слушаме и вас, повелете. Поздрав и сакам да поставам едно прашање на докторката. Секако, повелете. Јас немам проблем, например, со мокрачата да ми стекува. Јас имам проблем вагинално, имам некои болки, печење, кога идам по мокрење, ме пече. Ноќно време може по 2 пати, 3 пати, па и 4 пати да станувам да мокрам. И преку ден исто многу често избегавам да пијам вода и да кажам еден како да се пожалам, барам упат од нашиот гинеколог, неќе да ми даде за да дојдам да се прегледам. Може ли преку матичниот лекар да земам упут за да дојдам на преглед? Од каде сте вие, господја? Од Пробишти. Од Пробишти. А зашто не ви дава дека имате проблеми за урогинеколошки упат? Па, Во кога принцип, му кажувам на докторо, вика, тоа е обичен цистит, докторките ќе ве измаршират, вика нема да ве приме, тоа не е. Во ред, еве сега ќе слушнете, да, доктор Ирена што ќе ви вака каже. сега, дојдете слободно во амбуланта број 33 во четврток од 8 до 11 сат, јас ќе ве примам. Не знам дали самиот систем ќе дозволи матичниот доктор да ви даде упат за кај нас. Во принцип е организиран мој термин гинеколог да може да даде упат за кај нас. Прашајте кај матичниот ако има можност да се креира упат за да се даде. Ако не дојдете без упат, еве јас мојот термин е во четврток од 8 до 11 часот од Сабајле во амбуланта 33 ќе бидете прегледани, ќе бидете услужени. Да. И ќе се види за што станува збор и дали е проблемот за урогинеколошки, или е да, или пак матичниот гинеколог дека се работи можеби само за да ви видиме, да прегледаме, да се постават тие диагностички методи, па да видиме дали има некој од проблемите. Ќе бидете прегледани кај нас. И уште следното јавување, ве слушаме и вас, повелете, добро утро. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до докторката. Ви благодариме. Симптомите што ги кажа докторката, јас ги имам истите тие. Меѓутоа, кога можам да дојдам до кај незе и дали треба упат од матичен лекар? Да, убаво е упат да земете, затоа што да не се прави гужва, да се знае кога ќе биде, инаку не е проблем. Јас мислам, никогаш не враќам пациентка, меѓутоа најдобро е да ви дадат упат слободно, чим ги имате симптомите, во четврток од 8 до 11 е мојот термин во амбуланта број 33. Така. Благодарам многу.
Поздрав. Ви благодариме и вам на јавувањето и се надевам дека што побрзо ќе го решите проблемот. Следува уште еден блок реклами, па продолжуваме со разговорот. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Ирена, и повеќето гледачки кои што се јавија, веројатно забележавте кога рекоа не пијам доволно вода, затоа што да не станувам навечер многу често, или како што и вие на почетокот споменавте, ако нема тоалет во близина, тогаш не внесуваат течности, а знаеме колку е важна водата за организмот. Како да решавањето на проблемот е всушност да се реши инконтиненцијата. Така. Да. Кои третмани и кои современи методи и начини се на располагање? Па и вие, како што напоменавме, доколку дојдат на почетокот, кога се благи симптомите, ние ги советуваме најпрво со менување на хигиенот, диететски режим. Најпрво ги советуваме за тие кегелови вежби, односно вежбање со цел да се зајакне мускулатурата и на тој начин да ја има добра подпората на самата уретра, односно на самата цевка, која ќе се зголеми притисокот, таа да може да се подпре. Второ, ние што обезитните пациентки ги советуваме, често пати ќе дојдат хиперобезитни пациентки со body mass index над 35 и докажано е во литературата 80% од обезитни пациентки кои ќе ја намалат својата тежина имаат подобрување на симптомите. И тоа е едноставно, знаете, цела таа дебелина го зголемува тој притисок и на тој начин се ова. Понатаму има понекогаш кај пациентките во менопауза, ние ги советуваме со употреба на одредени креми, доколку нема контраиндикација за употреба на естрогени креми, значи ако не се оперирани од карцином на дојка, од оние карциноми кои што биле претходно естрогени зависни, карцином на ендометриум, на тој начин со подобрување на естрогениот статус доле, затоа што после менопауза всушност имаме недостаток на естроген. Кога ќе дадеме ние таква естрогена крема, подобруваме и стимулираме повторно формирање на колаген и зајакнување на мускулатурата. Така да понекогаш и со употреба на хиалуронски или естрогени креми се подобрува самата симптоматологија, меѓутоа зборуваме тоа ако се јават на почеток кога симптомите се навистина благи. Значи со вежби, со хигиено-диететски, тука ги советуваме да избегнуваат кафиња, кои ќе одат на пат, например, кои треба да патуваат, или оние диуретски напитоци кои што тука е они како што кажуваат намалуваме голема количина на пиење на течност, меѓутоа кажавте водата е многу здрава, тоа не сме да биде третманот, него треба да биде само привремено, ако треба да патуваат некаде, па на тој начин треба да издржат патот да го поминат. Инаку, вежбите, естрогените креми и губење на телесна тежина, доколку се обезитни, се првите чекори кои што ние ги советуваме кај пациентките. Значи тие промени во животниот стил така може да помогнат кај некого, кај некој случај. Доколку се јават на почеток нова. Понатаму веќе, рековме кај повозрасни пациентки, знае чисто да има коморбидитети, значи да има притисок, срцеви заболувања и затоа и препораките на Европското здружение е да се оди со минимално инвазивен третман, односно кај стрес и инконтиненцијата, тоа е употреба на слинговидните мешови, односно мрежички, кои што од минатата година се употребуваат повторно на клиниката за гинекологија и акушерство. Имавме ние работилница во соработка со клинички центар Љубљана, која што го ја воспоставивме, беше професор доктор Мија Благање. Дојде кај нас, имавме многу бава работилница и веќе од лани ние имаме 47 траки ставени кои што се покриени од Фондот за здравство и тоа е метода минимално инвазивна со која што ние ставаме потпора всушност, односно мрежичка ставаме и за еден ден пациентката си оди дома. Значи минимално инвазивна, со краткотрајна интравенска анестезија, не треба да прима пациентката долго, општа анестезија, за еден ден доаѓа, наредниот си оди, значи кратко е интрахоспиталниот престој и тоа е тој минимално инвазивен третман и секако она класична колпосуспензија за која што веќе треба општа анестезија, оперативен третман, има одлична стапка на успешност и едниот и другиот метод, меѓутоа за нејзе веќе треба едно 4-5 дена хоспитализација, се работи за оперативен третман, исто со помош на нересептивни конци се става потпора и на тој начин се овозможува. Наредно што планираме да направиме за оние кои што имаат слабост на сфинктерот е поставување на булкамид, што се прави цистоскопски, без анестезија, само се аплицираат на 4 места тој булкамид
со цел пациентката да нема тој слабост на сфинктерот, односно да може да се држи мокрачата. И со тоа би ги заокружиле сите модерни современи методи за уринарна инконтиненција, кои што ги имаме и на клиниката кај нас. Има и на клиника која ќе се воведе булкамидот, а лапароскопската колпосуспензија до крајот на годината планираме исто со работилници од страна на Мија Блогање да биде воведена исто на нашата клиника. Така, индивидуален е пристапот кон пациентката, така се проценува така која и што метода ќе се употреби. Точно, добра поставена диагноза е исклучително важно за да се најде соодветниот третман. Затоа што вие, ако имате ургентна инконтиненција, односно хиперсензитивност кај пациентката, вие треба да ја советувате за тренинг на бешика и за медикаментозен третман и доколку медикаментозниот третман за да ја намали хиперсензитивноста, да реагира на тие рецептори, да не се контрахира напред време, не успе, на тој начин последна линија е ботокс третманот кај пациентки со ургентна инконтиненција, на тој начин што се блокира мускулатурата и одреден период може пациентката да ја контролира. И вие се ако имате ургентна инконтиненција, а таа пациентка ја третирате со некој од колпосуспензија или од мешовите, нема да имате успех. Кај мешаните типови, затоа што некојаш имаме и стрес и ургентна, третманот е поставување на трака со соодветна медикаментозна терапија. Така да најважно е да имаме добро поставена диагноза и индивидуалистички пристап со цел соодветен третман да се направи да се реши проблемот на пациентката. Да го слушнеме и следното јавување. Добро утро, повелете. Ало? Ве слушаме, повелете. Добро утро. Добро Ве утро. слушам и докторката сега кога го кажа во последното дека понатака ќе има операција, ако се така кажува, без опиум, мислам, без анестезија. Јас би го тоа дочекала некако, со задоволство ја слушав докторката, затоа што јас имам проблеми со мокрење навечер. Значи, навечер мене 10-15 пати ме тера да одам по мокрење и тоа ми е многу голем терет. Само навечер станувате 10 до 15 пати? Да. А преку ден? Нон-стоп. И сум била на клиника, баш ме прегледала и директорката на гинекологија, баш од тогаш слушнав дека стават некои мрежички она, али она ми рече дека ја не сум за тие. Дали доктор Ирена ве прегледувала или ова кажувате за порано ако сте биле? Молам? Доктор Ирена, која што сега ни гостува, ве прегледувала? Директорката, да. Она се сечава на мене, една жена со пунџа, што ми рече кога сакам можам да дојдам и бев симпатична. Дали се сечава? Наранџаста пунџа. Да. Колку години имате? Над 80 бевте, така? Да, јас сум 82 години. Да, изборувавме дека кога ќе дојде тоа што е со ботокс, дека вие сте за тој третман, така? Да, дали е се уште гледачката на линија, ќе слуша од она што ќе го дадете како препорака. Значи, ме слушала претходно за мрежичките, дошла и сум кажала дека не е соодветен, не е уште влезена таа процедура, реков. Џабе ние ќе ставиме нејзе мрежичка, ако тоа не го реши проблемот. Господјата има 82 години, ние во Словенија кога бевме на едукација, доаѓа господи над 90 години. Значи си има право да има квалитетен живот. Замислите 10 до 15 пати да станувате, така да ќе направиме уродинамско испитување, во зависност од уродинамското испитување и ова ќе биде решено, мислам дека после летниот период ќе биде воведена и таа последна метода што сум ја напоменала тогаш и ќе биде решен проблемот. Така да мислам дека ќе ги заокружиме до крајот на годината сите оние современи методи кои што се на европско и на светско ниво и ќе бидат применети на нашата клиника. Така, да ги охрабриме само две работилници. Така, да, и да ги охрабриме пациентките и сите оние жени кои што го имаат проблемот што побрзо да се обратат, бидејќи решението го имаат на вистинското место. Да, и најдобро е тоа кога ќе биде во поблага форма, за да не дојдат до форма каде што на вистина ќе биде тешко и сите методи кои што постојат да го решат. Мислам, се решава, али нека доаѓаат при самите први симптоми. Така да мислиме да се грижиме за сопственото здравје. На самиот крај сме, сакам само во 1-2 збора да споменеме. Минатата година почна реконструкцијата на универзитетската клиника, веќе е завршена и оние кои што веќе дошле и ја посетиле велат дека како да влегуваат во европска клиника. Добро, навистина ми е мило
навистина ми е мило тоа. Да, тоа беше целта, ние да ги подобриме условите, да воведеме нови современи техники, доктори да се испратат на едукација, да можат истите да ги применуваат. Продолжуваме со тоа. Еве наредната недела од 20 до 22 имаме повторно посета на професор доктор Бранка Жегора. Тоа е лиценциран ГСА тренер кој што на европско ниво на различни болници оди и дава своји работилници за офиски стероскопија. Овој пат ќе зборуваме и за труклир. Тоа е метода која што за прв пат ќе биде употребена исто на клиниката за гинекологија, посебно за оние големи субмукозни миоми и полипи кои што со нормална хистероскопија многу подолго се прават, некогаш и во 2 до 3 пати треба да се направат, а ова за многу пократок период со многу пософистициран и без анестезија. Исто со што ќе може пациентките амбулантски да се третираат и едноставно ќе се зголеми бројот на можност да се работат вакви пациенти. Така да ќе продолжиме и понатаму со подобрување, веќе правиме и една сала од пред 2 дена, значи уште една дополнителна сала и навистина мислам дека ќе продолжиме со тој тренд кој што го правиме и ќе осовременуваме и понатаму болницата и третманот кој што ќе може да го добијат жените, што е исклучително важно за оваа недела на женско здравје, кога треба да се подигне, да им се презентира што све имаат можност и кај нас веќе да добијат. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам на поканата, навистина уживав. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Ви посакувам убав и пријатен ден.